Раководството на ВМРО-ДПМНЕ во Газибаба продолжува да дејствува спротивно на интересите на општината и на граѓаните. Наместо да се заканува со неосновни тужби, советниците треба да знаат дека во моментот кога претседателот на советот одбива да свика седница, право да свика седница на советот имаат градоначалникот како и членовите на советот. Токму советниците од редовите на ВМРО-ДПМНЕ треба да објаснат зошто нивната партија сака да го блокира работењето на советот на општина Газибаба. Предложените точки на 16-та седница се истите оние две точки кои ВМРО-ДПМНЕ ги блокира уште од 28.9.2018 година, кога за прв пат се поставени на дневниот ред на 14-та седница. Сѐ уште останува нејасно како советниците од ВМРО-ДПМНЕ уште од 26 септември 2018 година, кога се одржало седница за комисија на урбанизам, гласале за овие две предложени точки со заклучок дека комисијата едногласно предлага на советот да ги усвои предложените точки кои се однесуваат на деталните урбанистички планови. Очигледно е дека советниците од редовите на ВМРО-ДПМНЕ доследно ги следат погубените политики на нивното антизападно раководство и затоа по секоја цена се обидуваат да ја блокираат работата на општината. Советничката група на СДСМ и коалиција, градоначалникот Борис Георгиевски и општинската администрација продолжуваат со спроведување на зацртаните проекти за развој на општина Газибаба. Ниту една блокада, ниту една закана од страна на советниците на ВМРО-ДПМНЕ нема да го спречат развојот на општина Газибаба, која во последната година се гради како модерна, урбана и развојна општина.